Нашиот сограѓанин Тоше Илија веќе 7 година поред како го организира хуманитарниот концерт со наслов по патеките на Тоше. Концертот кој се организира во чест на роденденот на Тоше Проевски. Од година во година концертот го следат се поголем број на хумани граѓани кои уживаат во музиката на познати локални пејачи и бендови, како и познати естрадни уметници. Оваа година Тоше го организираше концертот за да и помогне на нашата сограѓанка Славица Димитрова за лекување во странство. Задоволен од одзивот на хуманите граѓани, тој искажа огромна благодарност за поддршката што секоја година му ја даваат од локалната самоуправа музичарите, а пред се граѓаните. Во оваа прилика би сакал да упатам една огромна благодарност и огромен почит спрема нашата, мојата публика од Кочани, како и секоја година и оваа година си, ете би рекол, си ја знаат работата, си ја знаат на некој начин, би рекол, желбата да помогнат и да бидат присутни на овој мој концерт. Значи, како што помогнале на многу наши сограѓани, ова година помогнале и помагаат се уште за Славица Димитрова, наша сограѓанка од Кочани. Инаку би сакал исто така да се заблагодарам вака јавно на пејачите, на моите поддржувачи, на поддржувачите на мојата иницијатива за овој хуманитарен концерт. Гости на овогодишниот хуманитарен концерт беа Александра Јанева, Елена Петревска и Филип Божиновски, кој со задоволство ја прифатија поканата. Втор пат сум во Кочани. Баш пред еден месец за прв пат се запознав со публиката овде во Кочани. Многу, многу весел, многу позитивен народ. Конкретно за настанов ме исконтактира Тоше. Уште од минатата година, значи тогаш имав некои обврски, не можев да дојдам за жал. Меѓутоа се договоривме, јас дадов честно ветување дека наредната година ќе присуствувам на хуманитарниот концерт. Па во принцип секогаш ги прифаќам хуманитарните настани, бидејќи сметам дека сите ние треба да помогнеме онолку колку што можеме. За среќа ние пејачите имаме таква професија каде што можеме да допринесеме и еве конкретно сега за Славица да отиде на операција и се надевам дека ќе биде и успешна операцијата. Секогаш со радост и со почит се одзивувам на овие покани. Многу ми е драго што вечерва сум тука заедно со вас да пееме и можеме ете да помогнеме. Ете за некому тоа е можеби малце, но за малата Славица е и така како многу. Дај Боже да собереме колку што може повеќе средства за да може девојчето да биде, значи, подобро. Собраните средства ќе бидат префрлени на сметката на Славица Димитрова, а организаторот во текот на наредната недела ќе излезе со информација за тоа колку пари се собрани.